Предупредување од судиката Добрила Кацарска добија обвинетите за крвавиот четврток да не им ѕвонат на сведоците и да им велат што да кажат во исказот. Обвинетите да престанат да ги малтретираат сведоците, да престанат да им се јавуваат, да бараат средби со нив, да им се закануваат. Кацарска не потенцираше кој од обвинетите се заканувал на сведоци. Сепак се отвора дилемата дали на дел од сведоците им се релевантни исказите, ако некој од обвинетите им влијаел врз нив. На судењето повторно четворица сведоци припадници на МВР. Сведокот Васко Наумовски, кој тогаш бил помошник командант во ЕБР, рече дека на 27 април бил дополнително повикан во собранието, зашто дента бил слободен. Од терен забележал дека толпата веќе ја пробила заштитната ограда и полицискиот кордон. Состојбата ја пренел на неговите претпоставени, но и на тогашниот шеф на оперативниот штаб Платформа и екс-директорот на БJБ Митко Чавков. Наумовски на Чавков му пренел дека треба засилување на терен. Повратниот одговор бил да се справи со полицајците кои се таму. Сите информации ги давал на началникот на специјалците Митко Пешов. Откако веќе толпата влегла во законодавниот дом и нападнала пратеници и новинари, дури тогаш полицајците со дозвола од Чавков реагирале со шок бомби, сведочеше Наумовски. Обвинетиот режисер Борис Дамовски повторно беше предупреден од судиката Кацарска да се однесува пристојно во судницата за време на процесот 27 април. Не е прв пат Кацарска да ги опоменува обвинетите за пристојно однесување.